Лидерите на двете најголеми политички партии во земјава, ВМРО ДПМН Никола Груевски и СДСМ Зоран Заев, денеска се на терен на средби со граѓаните. Председателот на ВМРО ДПМН е во посета на Гевгелискиот регион. Тој веќе во селата Давидово, Миравци и Негорци изврши увид на неколку инфраструктурни проекти за кои што се прават за граѓаните во овој регион, а исто така имаше и средба со граѓаните. Груевски посочи дека невработеноста во Гевгелискиот регион е намалена за 60%, исто така најави дека и во иднина ВМРО ДПМН ќе продолжи да работи на проекти кои што ќе значат ќе создадат подобри услови за граѓаните. За попладнево пак е планирано лидерот на ВМРО ДПМН да го посети прифатниот центар за мигранти во Винојук, додека председателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев пак денеска имаше средба во граѓаните во Могила, во Прилепско. Тој оттаму најави зголемување на субвенциите за земјоделците, посочи дека СДСМ планира 160 милиони евра годишно субвенции за земјоделците. Заев рече дека СДСМ овие субвенции ќе ги донесе во раците на вистинските земјоделци. Планирани се 30% повисоки субвенции за секое грло добиток, се со цел за зголемување на сточниот фонд на сточарите и за 20% повеќе повисоки субвенции за секој хектар нова обработлива земјоделска површина, што вели Заев би значило околу 2500 денари повеќе приходи од оние субвенции што ги добиваат земјоделците сега. Да ја погледнеме оваа изјава на председателот на Социјалдемократскиот сојуз. 160 милиони евра годишно ќе даваме субвенции. Субвенциите ќе бидат наменети да стигнат кај вистинските земјоделци. Ќе кажам две можности кои што на вистина ќе бидат на располагање на самите земјоделци. Првата можност е субвенциите да стигнат тогаш кај нив кога им требат. За производителите на овошје ќе стигнат во периодот март-април кога почнува производствена сезона. За производителите на жито тоа ќе биде веќе септември-октомври кога завршува жнеењето на житните култури и почнува подготовката на наредната сезона. За сточарите тоа ќе биде јуни-јули, кога е најефтина храната за стоката и добитокот кој што го гледат сточарите. Истовремено, за набавката за секое ново грло добиток ќе имаме зголемени 30% повисока субвенција, се со конечна цел да расте стадото кај сточарите. Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН денеска на пресконференција истакна дека специјалното јавно обвинителство останува продолжена рака на Социјалдемократскиот сојуз. Сега Милошовски обвини и дека СЈО врши притисок врз сведоци. Со слична таква изјава во однос на специјалното јавно обвинителство се обрати и председателот на ГРОМ Стефче Јакимовски. Предлагам да ги погледнеме овие изјави. Паниката и загриженоста кај аболицираниот господин Зоран Заев се зголемуваат и така растат неговите барања СЈО да ја компензира неговата немоќ и да превземе нешто што ќе му користи на СДСМ. Ваквите обиди СЈО да повикува што е можно поголем број на членови на ВМРО ДПМН и да ги принудува да дадат некакви лажни искази или изјави, нема да помине и нема да успеат да ги заплашат или демотивираат членовите на ВМРО ДПМН. Членовите од тимот на Катица Јанева се служат со истите незаконски методи. Со уцени и лажни ветувања се обидуваат да ги натераат повиканите да се дистанцираат од политичката партија ВМРО ДПМН и да даваат лажни искази. Како тече обично разговорот помеѓу некој од тимот на Катица Јанева и одредени луѓе кои што се повикани од ВМРО ДПМН, најчесто им викаат: никој нема да ти каже фала доколку не даде соодветна изјава, биди паметен, сега си повикан како сведок во СЈО и дај изјава како што ни е потребна, доколку не, следниот пат ќе бидеш повикан како обвинет. Тие нема да ти го гледаат семејството, ние можеме да ти помогнеме ако дадеш добра изјава што ќе ни користи во обвинителството. На ваков начин, со притисоци СЈО се обидува да натера
луѓе кои што се поканети, а се членови на ВМРО ДПМН, да дадат лажни искази во врска со одредени предмети кои што СЈО политички ги конструира. Специјалното јавно обвинителство е практично штаб на Социјалдемократскиот сојуз. Се прави обид да се демонстрира нешто што веќе е познато. Дали има разлика меѓу бројот на изречените ПИМ мерки и она што е снимано, јасно дека постои разлика, јасно е таа разлика која ја направил Звонко Лазаревски, оној што си призна на суд и оној кој што е осуден и кај оној што најдоа пари дома, а парите јасно дека ги платил господинот Верушевски. Очигледно дека специјалното јавно обвинителство е инструмент во рацете на чадорот кој што се обидува да ја разнебити Република Македонија и нормално најправин обидот беше да се разнебити политичкото раководство, тука не се успеа, сега се обидува да се разнебитат тајните служби на Република Македонија кои што очигледно дека одлично функционираат. Централното собрание на Демократската партија на албанците денеска на состанокот во Советот на општина Тетово ги утврди листите на пратениците за предстојните парламентарни избори на 11 декември. Според оваа одлука на Демократската партија на албанците, носител на изборната единица 1 ќе биде Идрис Орана, на изборната единица 2 носител од нивната партија ќе биде Орхан Ибраими, носител на изборната единица 3 ќе биде Сами Рушити, на изборната единица 4 ќе биде Адриан Усеини, додека, односно на изборната единица 5 ќе биде Сами Адриан Усеини, изборната единица 3 се уште не име решена. На изборната единица 6 ќе биде носител на пратеничката листа председателот на Демократската партија на албанците Мендух Тачи. Денеска на овој состанок на Демократската партија на албанците нема ниту една точка друга на дневен ред, освен утврдувањето на овие носители на пратеничките листи.